Кога е идеално време за појадок за здрав крвен притисок? Појадокот не е само првиот оброк, туку клучна алатка за регулирање на притисокот и метаболизмот. Кардиолозите објаснуваат дека неговото прескокнување може сериозно да го наруши здравјето на срцето. Правилото за 1 до 2 часа. Временска рамка. Најдобро е да појадувате во рок од 1 до 2 часа по будењето. Природен ритам. Јадењето во овој период е во согласност со деноноќниот ритам на телото, кој го контролира притисокот. Контрола на стресот. Навремениот оброк го спречува наглото качување на хормоните на стрес, кои директно го зголемуваат притисокот. Што треба да содржи појадокот? За да му помогнете на вашето срце, кардиолозите советуваат оброкот да биде богат со минерали, калиум и магнезиум од свежо овошје и зеленчук. Здрави нутриенти, протеини од јајца, влакна од житарки и здрави масти од јаткасти плодови или авокадо. Што да избегнувате? Храна богата со натриум, сол и засладени житарки. Важноста на доследноста. Промената на времето на оброци или јадењето доцна навечер ги збунува внатрешните органи и го зголемува ризикот од срцеви заболувања. Конзистентноста е клучна за долгорочно здравје. Брзи посни бомбици со кикирики што се топат во уста. Брз и едноставен десерт кој е идеален за посни слави и свечености. Потребни состојки. Сува смеса, 200 грама мелени бисквити и 100 грама грубо мелени печени кикирики. Сируп, 75 милилитри вода, 100 грама шеќер и 100 грама маргарин. За украсување, дополнителни 50 грама мелени кикирики. Подготовка. Мешање, во длабок сад соединете ги бисквитите и кикириките. Растопување, на тивок оган загрејте ги водата, шеќерот и маргаринот додека не се соединат. Обликување, прелијте ја сувата смеса со течноста, измешајте и формирајте околу 30 бомбици. Секоја бомбица извалкајте ја во преостанатите кикирики.